Зошто се вели дека мачките имаат девет животи? Луѓето и мачките живеат во совршена хармонија повеќе од 8000 години. Во текот на овој долг временски период се развиле бројни митови за мачките, а најпознат е оној дека тие имаат девет животи. Мачките еволуирале за да живеат во дрвја, како што можеме да видиме кај некои диви мачки кои и денес живеат така. Милиони години паѓање од дрвја обезбедиле адаптацијата што ја имаат денес. Исто така, мачките имаат голема површина на телото со оглед на нивната мала тежина, што исто така помага при безбедно слетување на сите четири нозе. Исто така постои посебна флексибилност на коските и лигаментите што им помага да издржат големи удари. Интересно е што митот за животите на мачките постои насекаде низ светот, но не секаде станува збор за бројот девет. Бројката варира од култура до култура, па така во Шпанија ќе слушнете дека мачките имаат седум животи, додека во некои арапски и турски земји се верува дека мачките имаат шест животи. Тврдењето дека мачките имаат девет животи доаѓа од Грција. Во многу култури девет се смета за магичен број кој се однесува на тројството на сите тројства и се користел во контекст на древните религиозни ритуали. Низ историјата луѓето обожавале мачки, но и се плашеле од нив, бидејќи многу култури ги сметале за магични животни и ги поврзувале со тројството. Токму затоа се верува дека денес велиме оти мачките имаат девет животи. Сепак, приказната за деветте животи на мачката е само мит. Токму затоа треба да се грижиме за нив, исто како и за сите други животни.